Бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за половина денар по литар, а цената на дизел горивото се зголемува за половина денар, одлучи денеска Регулаторна комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските и малопродажните цени на нафтени деривати во просек за 0,66, односно за 0,28 одсто. Новата малопродажна цена на бензините Евросупер БС 95 ќе изнесува 71 денар за литар, а Евросупер БС 98 ќе се продава за 72,5 денари. Евродизел ќе чини 63 денари за литар, додека малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинството останува иста, односно 51,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторна комисија за 0,598 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазотот и сега ќе изнесува 33 денари. Како причина за промените на цените на нафтените деривати, од РКС посочува како 4 одсто пониска просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 3,03 одсто повисокиот курс на доларот во однос на денарот.